Ова е мојата изложба Оган. Вечерва се претставувам во Центарот за култура Прилеп. Изложбата е под покровителство на Министерство за култура на Република Македонија. Ка се радувам што сум тука, што ќе го направам овој нов момент за мене, перформанс, сликање во живо. И ако треба да кажам нешто за овој последен мој циклус, кој што е продолжение на трите претходни тематски изложби, првата беше Позадини, која што се случи тука, баш во овој простор, и од незе почна се. Потоа дојде изложбата Земја, која што исто тука се случи во просторот на Марко Цепенков, и изложбата Вода, значи ги работам класичните елементи. Следуваше, нели, оганот како елемент. И сакам да кажам дека секој од овие циклуси има длабоко трансформативно значење за мене како човек и како уметник. Секоја од нив донесе посебен квалитет во мојот живот, нов, и навистина се радувам за тоа. Оганот како елемент ме предизвика да се запрашам која е мојата внатрешна енергија, која е мојата сила, која е мојата жар и која е мојата светлина, која сакам да ја споделам со светот околу мене. Ви благодарам на сите што ме поддржувате и заради вас сум вечерва тука. Во своите нови апстрактно-асоцијативни дела, академската уметница Бојана Артиновска ја црпи инспирацијата од огнот. Острите назабени контури се извишуваат како бранови и создаваат ликовни структури што интуитивно пурифицираат преку визуелната интерпретација. Трпетливите извиени арабески ги разбудуваат сетилата на набљудувачот и создаваат разгорена реалност, синтеза на разиграни бои и интуитивно слоевити колоритни површини. Разиграните колоритни апстрактно-асоцијативни содржини символично ја сугерираат топлината на огнот и светлината на сонцето, праисконски сили клучни за животопогодноста. Во одредени композиции символиката на сонцето е потсилена со формата и обликот на насликаната површина. Контрастот меѓу темнината и светлината, изразен преку раскошна сликарска палета, ја потсилува визуелната метафора за стихийноста на жарот, моќта на огнената жешкотија и бескрајната сончева светлина.